Оцени, сепак се работи веќе за пресови кои се со сериозна содржина, со тематска содржина на кои треба да бидеме одговорни, затоа што од денеска ќе одиме со тематски пресови, за кои во следниот 4-годишен мандат ние како пратеници владата на Република Македонија и нашиот сегашен иден премиер ќе ги имплементираме. Овој тематски прес денеска го имаме за темата за социјалната политика. Вие знаете дека владата на Република Македонија во бројните реформи кои ги прави на сите планови во развој на нашата држава, особено внимание обрнува за социјалната политика, затоа што во услови на сериозна светска економска криза, вие сте сведоци дека беа по години најголемите економии во светот и беа доведени до банкроти. Нашиот реформатор, нашиот лидер на државата, значи нашиот почитуван премиер Груевски, успеа да го избегнеме крахот на економскиот колапс кој околу нас се деше се случуваше. Не само тоа, не успеа да привлече огромен број на странски инвестиции, за кои една од работите беше да нашите социјални категории на луѓе бидат заштитени во оваа економска криза. Значи, еден од најзначајните постулати за изборната програма на ВМРО-ДПМН представува обезбедувањето на соодветно ниво на социјално најранливите категории на луѓе. Чекор кој покажува дека ВМРО-ДПМН во цело се осврнува на потребите на граѓаните и им овозможува зголемување на животни стандард. Ако се направи ретроспектива во неизминатиот период од 2006 година до денес, јасен е правецот кој се стреми ВМРО да помане за зголемување на социјалната помош, тоа најдобро може да се согледа преку постојаната парична помош за 46% еднократна парична помош за деца без родители и родителска грижа со што полнолетството ја напуштиле, со што по полнолетството ја напуштиле установата или го сгрижиле семејството и оваа социјална помош се зголемила за 9 пати. Значи, некад од прилика доаѓа околу 20.000 денари, од 20.000 денари што примале на годишно ниво, оваа помош се зголемила на 120.000 денари. Донесовме мерка за вработување на 1600 лица во јавната администрација од социјално загрозените семејства и тоа долгорочно невработени повеќе од 10 години. Лица од многу детни семејства, лица од самохрани и еднородителски семејства и лица од семејства без ниту еден вработ. На овој начин им излегуваме во пресред на оние кои се најраз загрозени и тие да бидат примени на работа и обучени за да се стават во корист на работењето на институциите и да обезбедат собствената екзистенција на собствениот труд. Ова се само дел од досегашните спроведени активности за подобрување на социјално најранливите категории на луѓе. Во следниот мандат, владата предводена од ВМРО-ДПМН ќе зголемува социјалната помош по 5% годишно со исплата, почнувајќи од јуни секоја година. Тоа ќе биде пораст на социјалната помош за следните 4 години, вкупно 21.5%. Политиката на планираниот пораст на социјалната помош е возможна доколку не се случи сериозна надворешна криза, која би влијала негативно врз економската и финансиската состојба на Република Македонија. Со ова докажуваме дека ВМРО-ДПМН се грижи за социјално најранливите категории. На крај, пред да ви ги представам позначајните проекти, ќе дозволите да ви го представам најзначајниот проект кој ние како пратеници на следната собраниска седница, значи почнувајќи од септември месец, верувам дека ќе биде едногласно изгласан. Тоа е еднократен отпис на долгови на лица со социјална помош, лица невработени подолг од 12 месеци, кои активно бараат работа и немаат приход годишно повеќе од 100.000 денари. Лица со семејна несреќа, долгови од неплатена електрична енергија, долгови спрема банки, картички и минусни салда,
радиодифузна такса и парно грејење. Ради ваше објаснување, многу држави и економии поголеми од нашата економија се обиделе да го спроведат овај проект, успеала само Шведска. И тоа Шведска до ден денеска го имплементира. Дозволете од обемната програма на ВМРО да ПМНЕ, по која има преку 2046 проекти, да набрам неколку кои се врзани со денешниот тематски пред за социјална политика. Проект 57. Подари книга. Вкупен надомес на членови на парични средства 12.000 месечно. Проект 58. За секое дете му е потребно семејство. Вкупна вредност ќе биде, значи, ако семејство, следниот проект е ослободување од радиодифузна такса на семејства, корисници за социјална парична помош. Проект 60, отворање на народни кујни, буџет издвоен, значи до сега за 2014 година 100 милиони денари. Проект 61, условен паричен надомест. Проектот условен паричен надомест е наменет за ученици од средните училишта кои потекнуваат од семејства корисници на социјална помош. Притоа, нивната обврска е редовно да одат на училиште и да немаат неоправдани изостаноци од часовите, како и да одат на редовен здравствен преглед секој месец. Доколку еден од овие услови не е исполнет, семејствата ќе бидат информирани. Финансиската поддршка ќе им помогне на учениците и на нивните семејства, ќе осигури дека овие деца ќе го завршат средното образование и следствено ќе имат подобра можност за вклучување на пазарот на труд. Програмата за условен паричен надоместок ќе продолжи да се реализира во учебната 2014-2015 и учебната 2015-2016 година, при што ќе се опфатат 10.000 ученици. Вкупниот износ на условениот паричен надоместок за секој примател е 12.000 на годишно, 12.000 денари на годишно ниво, буџет издвоен 120 милиони денари за 10.000 ученици. 62 проект. Заштита од енергетска сиромаштија. За обезбедување на помош при користење на електрична енергија и други енергенси, централно грејење, огревно дрво и јаглен, екстра лесно гориво и домакинство на ранливите категории на граѓани, ќе продолжи мерката за заштита од енергетска сиромаштија. Согласно постојниот модел за субвенционирање за платена месечна сметка за електрична енергија, ќе се исплатат по 700 денари на корисниците кои се квалификуваат за оваа помош. Во наредниот период ќе го зголемиме субвенционирањето за заштита од енергетска сиромаштија, при што во 2015 година ќе изнесува 800 денари месечно, 2016 година 900 денари месечно, 2017 и 2018 година ќе изнесува по 1000 денари месечно. Буџет одобрен 84 милиони денари годишно за 2014 година или 343 милиони денари за 4 години. Заштита на инвалидни лица, имаме вработување на инвалидни лица. Значи, тие ќе бидат приоритетите. Проект 64, 400 аудио книги за лица со оштетен вид. Вкупен буџет издвоен 1 милион денари годишно или вкупно за 4 години 4 милиони денари. Патеки за слепи лица. 10 инклузивни 10 детски игралишта. Буџет 10 инклузивни игралишта или 15 милиони денари. Рок 2014-2018 година. 67 проект. Означување на лековите со Брајево писмо. Ова е многу важен момент, затоа што имаме многу слепи луѓе, многу луѓе со оштетен вид, меѓу кои за жал и диабетичарите, така да Брајевото писмо ќе му послужи на многу пациенти да можат да ги прочитат и прескрипциите на лековите. Ова е проектот на Министерството за здравство и рокот на имплементирање на овај проект е 2015 година. Пристапни рампи на лица со инвалидитет. Една од стандардите за
модерно и стандардите за европско живење е на лицата со инвалидитет да им овозможиме непречено движење. Рок 2014-2016 година со овој проект ќе мора да се имплементира во сите институции, во сите места на живење, непречено движење на нашите сограѓани инвалиди. Достап на администрација за лица со хендикеп. Рокот е 2014 година и ова ќе мора да оди брзо со цел олеснетост на оѓење во државните институции на лицата со хендикеп. Значи да не чекаат по институции и да не се хендикепират дополнително дека треба да бидат во ред со луѓето кои можат да почекаат. Рефундирани на средства платени како данок и царински давачки за набавка на возило за лица со најмалку 80% инвалидитет на долните екстремитети, како и за потполно слепи лица со придружник. Рокот на извршување на оваа законска регулатива и стапување на законот во сила е 2015-2016 година. Проект 71 – Стоп за исклученоста, грант за самовработување на лица со инвалидитет. Рокот е 2015 година. Со ова насока на намалување на невработеноста и намалување на исклученоста на лицата со инвалидитет и инвалидност, како и влијанието врз подобрување на условите на живот. Значи, многу ќе се води сметка на луѓето со инвалидитет. Бесплатна рехабилитација и рекреација на деца со пречки во развој во социјалната установа за згрижување и рехабилитација на деца и младици до 6 до 26 години и возрастни лица со телесен инвалидитет. Рок на имплементирање на овој проект е 2015-2018 година, буџет планиран издвоен 5 милиони денари годишно. На крај, значи како еден од најважните проекти за кои владата на Република Македонија ќе се заложи, а ние како пратеници во парламентарниот состав, се надеваме дека ќе биде еден од првичните, уште еднаш да го повториме, е еднократен отпис на долгови на лица со социјална помош. Лица невработени подолго 12 месеци, кои активно бараат работа и немаат приходи годишно повеќе од 100 000 денари, лица со семејна несреќа, значи семејства кои брачен изгубиле по некаков основ на трагедија брачен друга, долгови од неизплати на електрична енергија, долгови спрема банки, картички, минусни салда, радио, дифузна такса, парно грејање. Ова докажува дека идната влада, предводена од ВМРО ДПМН, во водство со нашиот премиер Никола Груевски, сериозно размислува за оваа категорија на лица. Тоа докажува дека ние преферираме да видиме реална социјална држава. Thank you.